Во текот на целиот свој живот работел вкупно 41 година. Додека сега зема пензија од само 21.000 денари. Абдул Ризак Рустеми вели дека оваа пензија не му е доволна, а вели дека неговите пријатели се во полоша состојба. Според него има пензија од 13.000 денари. Не, си пензионерен дурам, како ма тепа, Техничкиот министер за труд и социјална политика денеска беше во пензионерскиот центар во Тетово. Тој рече дека денеска ги слушнал барањата, а по 8 мај ќе ги анализира. И овие работи кои што ги слушаме, нив буквално во овие 2 месеци првин ќе ги анализираме, а веднаш по завршувањето на изборите после 8 мај ќе влеземе и во реализација и во исполнување на овие барања кои што ги имаат пензионерите. Председателот на Сдруженијето на пензионери од Тетово рече дека пред избори политичарите даваат ветувања, а потоа ги забораваат. Пан Дришимине лидит пар пензион, но удот му двие дерјата од плецовон кркеса тона, шембал рите линеаре та пензионове, прашкак се ме лич, ветамаш хипја процентуале. Мендој се доткетен Дришиме, позитиве на курка зједја, вин, едхе пара зједјаве, си законишт, као едхе функционарче вин едхе пара, премтојн, пар премтимет, нгелин премтиме. Тетовските пензионери имаат ниски пензии, бидејќи повеќето од нив работеле во текстилни фабрики.